Zato što spitam nekako konkretni od slučaj. Sve to ono što je izvedeno kako dokaz, nema dovoljno argumenti i fakti deka ova navistina predstavuva dejstvo na terorizam. Zato što nesporno je deka interveniraše policijata, interveniraše isto tako nesporno vrz osnova na naredbu. A samo to to, dokaz, jasen, precizan, koji započna prv so intervencijata, не се изведе во текот на постапката. Доколку е пружање на отпор на полициски интервенција, тоа е сосема друга правна квалификација. Фактот на починати полицајци, односно припадници на безбедносните сили, во таа акција е правна квалификација убиство член 123 став 2.5, каде што? Истото, истата казна е предвидена. И таму нема што да се докажува. Има наредба, има интервенција, има отпор кој што не го спорат голем дел од самите обвинети и има починати полицајци. И се убиство од член 123 став 2, мислам точка 5 или 7, не ме држате за зборна вистина без законот.